Во рамките на 16-та акција Ден на дрвото засадија својата иднина, во општините Кочани, Зрновци и Чешиново-Блешево ќе се пошумуваат претежно голини и ерозивни терени над градските населби. Во општина Кочани ќе се пошумува на локацијата над фабриката за вода на површина од 4 хектари, каде што се очекува да се засадат околу 6000 садници од чемпрес и багрем. Годинешното мото на акцијата Засади успех се однесува на сите досега реализирани акции во кои процентот на зафатеност на засадените дрвја е 60%. Во општина Зрновци ќе се пошумува површина од 2 хектари во атарот на местноста Вика на Патилово над населеното место Зрновци, терен склон на ерозија каде што се јавуваше слечиште. Ќе се пошумуваат 2000 садници од црн и белбор и чемпрес. Во општина Чешиново-Блешево во утрешната акција се очекува да бидат пошумени 2 хектари со бели црнбор и чемпрес, а ќе се пошумува на влезовите во населените места од општината, во парковите и дворовите на училиштата и на селбите. И во општина Виница акцијата Ден на дрвото засадија својата иднина ќе се реализира во местноста Превалец. Во општина Виница е предвидено засадување на борови дрвца на површина од 12 хектари, односно 51.000 садници на место викано Превалец. Во акцијата ќе се вклучат сите институции, а локалната самоуправа и јавното комунално предпријатие Солидарност ќе вршат пошумување на градската депонија во општина Виница. Во акцијата Ден на дрвото засадија својата иднина се очекува да се вклучат граѓаните, учениците, вработените во општините, комуналните јавни предпријатија, како и сите љубители на природата.